Од името на џудо клубот Сејшин Прилеп, од целиот стручен тим, исто така од управата и од нашите членови, сакам да упатам честитка до сите наши пред се сограѓани, љубители на спортот воопшто, посебно за оние љубители на џудо спортот. Џудо клубот Сејшин како носител на прво место во генералниот пласман на ниво на Република Македонија, односно носител по четврт пат на шампионската титула, упатува искрени честитки до сите во новата 2023 година со надеж дека ќе одиме кон нови поголеми успехи и ќе придонесеме уште повеќе како за нашиот град, така и за нашата држава. Со тоа ги покануваме сите љубеници на спортот, особено боречките вештини, да се приклучат, да спортуваат, да се дружат и да усвојуваат медали, да станат шампиони. Благодарам.